Почина уште еден пациент од повредените од пожарот во дискотеката во Кочани. Пациентот беше еден од критичните кој беше пратен на лекување во Литванија. Со ова бројот на починати порасна на 61, откако пред два дена почина и Александар Карадаковски, кој исто така беше на лекување во Литванија. Дека денеска во 11 часот почина и вториот пациент кој што престојуваше во Литванија. Се зборува за Александар Гавриловски, роден на 7 март 1996 година, значи 29 годишен, кој што беше во критична состојба од почетокот. Беше упатен од Општа градска болница во Литванија на 17 март. Неговата состојба беше тешка од почеток, меѓутоа од 4 април веќе се влошува уште повеќе. Од вчера пациентот беше ставен во хемодијализа и, за жал, денеска во 11 часот почина и овој ни е вториот пациент. Надвор од државата во моментот се лекуваат 66 пациенти, а критични се двајца.